Малигните неоплазми се меѓу најчестите причини за смрт во светот. Во државата, после болестите на циркулаторниот систем, малигните неоплазми се втора најчеста причина за смрт. Во периодот од 2010 до 2024 година, стапката на морталитет се движи од 180,3 на 100.000 население во 2010 година до 217% во 2024 година. Стапката на морталитет од малигни неоплазми кај мажите е повисока во однос на жените, покажуваат податоците од Институтот за јавно здравје. Во периодот од 2010 до 2024 година, стапката на морталитет на возраст над 65 години осцилира и се движи од 881,1 во 2010 до 821,3 во 2024 година на 100.000 население. Стапката на морталитет и во возрасните групи над 65 години е повисока кај машката популација. Во возрасната група од 0 до 64 години, стапката на морталитет е значително пониска од стапката на морталитет на возраст над 65 години. И во возрасната група од 0 до 64 години, морталитетот е повисок кај мажите во однос на жените. Кај мажите најчеста причина за смрт од малигни неоплазми во периодот од 2010 до 2024 е малигната неоплазма на бронх и бел дроб, со стапка на морталитет која се движи од 64,8% во 2010 година до 58,2 во 2017, 56,1 во 2021 до 71,3 на 100.000 мажи во 2024 година. Кај жените најчеста причина за смрт од малигни неоплазми во истиот период е малигна неоплазма на дојка. Стапката на морталитет се движи од 30 во 2010 година, 32,6% во 21-ва, до 39,4 на 100.000 жени во 2024 година.